Здравието е основа да може да имаме среќа и финансии. Финансиите се постигнуваат. Тие се, мислам, најневажната и би кажал, едноставната работа ако човек знае како да стигне до таму. После таа борба за животот ме прави уште посилна. Ја мислам дека сега треба тек да идам кон другите цели. Не можам да ги одвојам среќата, љубовта и надежта, затоа што се три клучни компоненти кај секој човек, поготово за менталното здравје. Мислам дека сите ние имаме едно чувство, дека има многу неправда. И секојдневно се соочуваме со многу неправда. Заедништвото, посветеноста, талентот секако нема да го избегнам и најверојатно некоја виша сила која што секогаш не водела на вистинскиот пат. Зошто К15 стана трн во око за политичките елити? Затоа што го соочуваше народот со вистината. Јас се чувствувам како многу голем патриот, особено бидејќи имаме можност да се спротивставиме на вакви небулози и вакви националистички пропаганди. Светот на Биби израсна за многу кратко време, израсна во еден од најпрепознатливите македонски брендови. Влеговме во 2026 година. Среќа, пари, здравје се најчесто символичните пораки до пријателите, до роднините. Но дали тоа е секогаш така? Во овие неколку минути ќе разговарам со психологот и психотерапевт Фики Гаспар. Гаспар, што е за тебе среќа? Што е за тебе во преден план? Здравјето, среќата, парите? Тешко прашање. Мислам дека здравјето е основа да може да имаме среќа и финансии. Финансиите се постигнуваат. Тие се, мислам, најневажната и би кажал, едноставната работа ако човек знае како да стигне до таму. А среќата е многу интересна. Имам доста истражувања поминато за среќа и како влијае. Најчесто е опишана како моментална состојба, кој што и не е баш толку честа, значи моментално чувство, кое што кога се случува доволно често, ни прави еден момент на доживување на среќен период или на среќен живот, така да го кажеме. Така да, ако би требало ја хиерархиски да ги наместам, би биле здравје, па среќа, па финансии. Секако меѓусебно се поврзани, затоа што така функционира нашиот систем, но дефинитивно тоа е најхиерархискиот момент кој што можеме да го видиме во овие три компоненти. Што тебе те прави среќен? Што тебе те исполнува? Ние разговаравме за темата, ги спомнавме многу љубовта и надежта. Не можам да ги одвојам среќата, љубовта и надежта, затоа што се три клучни компоненти кај секој човек, поготово за менталното здравје и за квалитетна ментална хигиена. Прво би кажал љубовта како една од најкомплексните емоции, кои што ги опфаќа и емоционалниот дел, и когнитивниот дел, но и бихевиоралниот дел, делот на однесување, во кој што влегува и мотивацијата и самото објаснување на љубовта е дефиниција уствари која што ни кажува дека сите овие три компоненти насочени кон одредена личност или кон одредена состојба се врзани за поврзаност, заинтересираност, грижа за останатите или за нешто, може љубов да имаме и према некоја професија која што имаме и тоа е многу важно, не е само врзана за личност и е комплексна состојба која што на нас ни прави длабока и јака и ни дава јак емоционален одговор. Кога зборуваме за надежта, тоа е едно прекрасно чувство и една прекрасна интерна мотивација која што ни дава можност, иако работите не се совршени, да стигнеме до таму кај што сакаме. Надежта е таа што не држи дека работите колку и да знаат да се искомплицираат или да бидат предизвикувачки во животот на една личност, сепак ќе стигнеме до таму кај што ќе стигнеме и ќе ги оствариме некои желби, некои соништа, ќе помогнеме кај што сакаме да помогнеме, а се тоа во комбинација ги даваат тие моменти на среќа, кои што ги спомнавме дека
според дефиниција и според истражување се кратки моменти, но кога ќе се поврзат, даваат некое чувство на среќен период или на среќен живот. Во богатството доминира пред се материјалното или духовното? Видете, со оглед на тоа како се сега поставени работите, многу голем фокус се дава на материјалното, заради тоа што веќе системот функционира многу материјалистички и тоа, барем според тоа во пракса, ние што го работиме, гледаме дека исто е многу важно. Луѓето главно сега времето го поминуваат и се презафатени во однос на професијата за да можат материјално да ги остварат своите потреби, затоа што без остварените материјални потреби е скоро многу тешко или да не кажеме невозможно да бидеме среќни. Духовното е многу важно за да се чувствуваме исполнети. Но ќе ја спомнам пирамидата на Маслов, која што е еден од психолозите кој што во однос на мотиви има постигнато многу со своите истражувања. Секогаш ни се прво основните работи, како место за спиење, како исхрана, кој што го обезбедува материјалното, потоа ни е потребата за приврзаност и потребата за сигурност и веќе во третиот сталеж ни доаѓа мотивот за љубов. Можеме да ги имаме основните потреби и некое чувство на сигурност и тоа нема да ни донесе до среќен живот или живот полн со надеж. Но кога ќе се вклучи и љубовта како состојба, тогаш животот можеме да кажеме дека можеме да го поминеме квалитетно и вредно. Потоа доаѓа следниот мотив на самоактуализација, кога ние се чувствуваме дека сме постигнале нешто од нашето постоење и од нашето живење на овој свет. И кога ќе видите вие, знаете, многу често се споделува таа реченица дека нели материјалното не е важно, и тоа е така, но за луѓето кои што се обезбедени во однос на исхрана и на сигурност. За тие кои што се борат секојдневно, не е баш така. И за вие да дојдете да работите на духовно и на љубов, мора да имате ментална и когнитивен капацитет, да не сте преоптоварени со преживување, за да може да дојдете и да го разгледате тоа и да го работите. Многу често луѓето, кога ќе постигнат некоја стабилност, се фокусираат на самите духовни работи, посебно на љубов, на остварување, на постигнување. И само уште ова да го нагласам, во квалитетни држави, кај што социоекономскиот статус е подобар и самиот квалитет на живот е подобар, луѓето, заради тоа што се финансиски обезбедени, се фокусираат на одредени хобија или постигнувања кои што за кај нас се ретки. Тоа може да биде некој хоби, некој спорт врзано како хоби, некој постигнување во животот кои што ни укажува дека мораме да одиме според јасните мотиви. Едно е, нели, да се обезбедиме и да бидеме сигурни, а потоа можеме да одиме кон љубовта. Но самото обезбедување на базичните потреби на нас нема да ни донесе среќа, автоматски нема и љубов. Гаспар, надеж, за што и за кого? Надежта е буден сон, рекол Аристотел. Така, тоа е многу убава реченица. Тоа се мислители кои што имаат многу време посветено на духовното. Надежта е клучна компонента, пак ќе кажам, за ние да имаме добро ментално здраве и добра ментална хигиена. Затоа што не можеме ние како личности социјални битија, социјалното ни е многу важно, но и тоа што не прави посебни во однос на, да кажеме, моментите како роботи или како машини кои што немаат емоционална покриеност, ни се тие можности за чувствување на позитивни, но и на негативни емоции. Надежта е таа кој што ни го одржува балансот помеѓу тоа ние како ќе функционираме. Личности кои што имаат изразена надеж и функционираат многу подобро за разлика од тие кои што во даден период се безнадежни. И некогаш безнадежноста знае да биде симптом на одредени ментални нарушувања и секако нели овде треба да се види од страна на медицинско лице. Тоа што ние го работиме во пракса, ја користиме таа надеж и мотивацијата кај личноста, врзана со нивните потреби, како да ги насочиме да бидат подобри, поуспешни во тоа они што го сакаат. Или како да надминеме некоја
по некои предизвики, некоја потешкотија со која што се справуваат. Гаспар, за на крај, никогаш не треба да бидеме безнадежни. Алберт Ајнштајн ни оставил тестаментална порака. Учете од вчера, живеете за денес, надевајте се за утре. Најважно е да не ја изгубите љубопитноста. Така, исто одлично кажано. Тоа што го гледаме ние во пракса, дека кога работиме на надежта, кога работиме на мотивите, посебно интерните мотиви кои што не се средински постигнати, можеме да видиме личност која што е насочена и која што најчесто, и истражувањата го покажуваат тоа, ги постигнува своите цели заради таа внатрешна мотивација, заради присуството на надеж, но и доследноста овде е многу важна. Кога тие три компоненти ќе ги има одредена личност, и секако, нели, доколку се работи за типично личност во однос на интелектуален капацитет, скоро мнозинството од работите ги постигнува и успева, а за тоа па гледаме дека после се враќа на тоа да постојат безброј моменти на среќа кои што го представуваат животот како среќен и успешен, а и љубовта е исто овде компонента која што се јавува затоа што лицето кога се фокусира на работи што му се важни, кога работи, сваќа дека и несвесно можеби ја вклучува љубовта да му помогне во процесот на тоа што сака да го постигне. И затоа овие три работи, и затоа темата е премногу интересна и позитивна, се клучни компоненти на една личност за да има квалитетен живот. Благодарам за разговорот, убави празнични денови и успешна 2026 на приватен и на професионален план. Благодарам, исто и на вас. Поранешна кошаркарка, професионален физиотерапевт. Во 2016 година станала кошаркарска судика, и тоа на надпревари во училишните лиги и така наречените мали лиги во Шведска. Судела и за Суперлига. Во овој сениорски ранг на надпреварување влегла во втората половина од надпреварачката сезона 2018-2019. Еман Никочевич е првата македонска кошаркарска судика, која станала дел од највисоката судиска фела во Европа и светот. За топката на терен, но и битката за живот. Добро дојдовте во емисијата. Добро ве најдов. Кога почна кошаркарското патешествие? Како судика или како... Како играч? Играч. Моето, кога бев пето оделение, тогаш сите другарки и другари се запишавме на кошарка. Првенствено беше поради мојата килажа. И така се вроди љубов кон кошарката. Само јас останав да играм, другите се откажа. До 26 години играв. На 21 година скинав лигамент. Тогаш играв во Шведска, втора лига. И истовремено там во Шведска судев и бев тренер на деца. Што беше пресудно да ставите крај за кошаркарската кариера? Предпоставам повредата. Повредата не беше пресудна. Јас повторно се вратив на терен, без операција. Имав скинато лигамент преден вкрстен. Меѓутоа, јас продолжив да играм после 8 месеци рехабилитација. Но кога се вратив во Македонија, 24 години, се пријавив да бидам и судија. Двете ги терав една година, но требаше да изберам или ќе судам, или ќе играм. Јас на 24 години кариера не можам да градам, така да одлучив да си судам. Во македонската кошарка судат 4 жени. Како само вие стигнавте до амблемот на ФИБА? Патот до ФИБА не е лесен.
но меѓутоа жените имаат по-отворени врати, значи ФИБА секоја година дава по една лиценца за жените, меѓутоа и за тоа треба да положиш, треба федерацијата да те предложи за тоа место. Треба има критериуми за да се дојде до таа значка. Првенствено треба да имаш навршено, тоест да имаш 25 години, да имаш одсудено највисокиот ранг во државата 2 години и потоа тоа доаѓа до физичкиот тест и теоретскиот тест. Кога сето тоа ќе го поминеш, можеш да станеш дел од ФИБА. Како ги доживувате негодувањата од навивачи кога ќе пресудите, да речеме, чекори, фаул, тайм-аут? Сега ми се многу интересно. Со мало извинување кога некој ќе довикне, ќе извика судија педер, а вие судите? Не, на мене не ми викаат судија педер. Ама ми се многу интересни, сега ми се многу интересни, порано се нервирав, ама има и моменти, има и денови, нели, зависи од расположението, работата претходно, зависи од ситуацијата. Сега не ги слушам, се концентрирам само на играта, на теренот. Гледате празнично издание на ТВ магазинот. Трилинг Ема Никочевиќ, прва македонска кошаркарска судика во знакот на ФИБА. Македонска спортска хероина во судиското руба 2025-та почнавте едно ново животно поглавје. Се појавивте и одеднаш, одненадеж ве снема. Со животен предизвик. Јас никогаш не сум имала проблеми, мислам сум силна. Се сметам себе си за силна многу и никогаш не сум имала некои здравствени проблеми, главоболка, стомак да ме боли, да бидам, не знам, да бидам некој грип. Никогаш, и тоа ми беше многу чудно што на терен се деси, одучив да играм, се пријавив на турнирот во Велес, да играм 3-3. И собрав екипа, се појавив таму, на сите тие девојки што беа таму им судам. И беше многу големо изненадување за нив. Ме прашаа како си, што правиш. Од тој момент јас не можев да одговорам ништо. И мислев дека имам паничен напад, дека нели не судам сега и дека сега ќе играм. Помислев стварно дека имам паничен напад и на себе си викам, ема као што ти е, можеш ти не паничи, затоа што ја не можев да кажам ниту еден збор. Ни добро сум, ни ти, ни еден збор не можев да кажам, ни буква не можев да кажам. И тогаш нели си зема воздух, ајде ема ќе биде подобро, одеднаш почна главата да ми се врти на кај десната страна, да ми се кочи раката, да ми трне раката, па тогаш се собра хаосот да видат што ми е, како ми е, дојдоа среќа што бев таму. Секогаш стварно сега несреќа има некоја среќа затоа што да сум била сама дома, не знам што би било со мене, да сум била на улица негде, не знам што би било со мене. Среќа таму имаше брза помош. Јас бев свесна и не можев сама на себе да си помогнам. Од тие моменти имав многу брзи мисли ми доаѓаа. Дали ова ќе ми се деси пак, што ми е, дали е епилептичен напад, дали сега ќе бидам инвалид, дека ми беше укочена цела рака и не можев да зборам. Како ќе судам сега, имам нели 2 европски, што ќе правам сега, дали никогаш повеќе нема да можам да судам, дали ќе бидам, не знам, во куличка.
разни помисли ми доаѓаа во главата. Ме однесоа во болница. После 40 минути тек можев да зборам. Кажа дека е многу лошо, дека морам да се вратам во Македонија, во Скопје. И ме снима. Не ти кажуваат одма дека е тумор, ти ја даваатублажена форма, циста на главата. И сега јас... Која беше вашата прва помисла кога ви соопштија и ви дијагностицира тумор на главата? Претходниот момент кога ми се деси тоа, ми беше многу по-лошо чувството. Од кога ми соопштија, бев само позитивна и мислев дека ќе можам да ќе се оперирам, ќе бидам добро, бев не паничев многу, бев шокирана, да. Првата помисла ми беше како брат ми и сестра ми за другите, знаеш, да не бидат тажни, јас знаев дека ќе се изборам за сето тоа, само не сакав другите да се нервираат околу мене, тие што се најблиските. Кој каде ве оперираше? Имав избор, во среќа Кошаркарската федерација беше преангажирана за мене, што ме прашаа дали сакаш во Турција да се оперираш, во било каде сакаш. Венко Филипче ми беше понуден исто во државна болница. Стварно имаат предобри доктори, предобри неврохирурзи и Венко Филипче ми беше единствениот кој што го знаев дека има оперирано, спасено многу животи и сакав тој да ми биде докторот. И со него бев посмирена, дека знам дека сум во добри раце и помала не бев толку испаничена, знам дека сум во добри раце и целиот тим беше предобар во државна кај нас. Има по неколку месечна пауза, рехабилитација, се вративте на терените да судите кошаркарски надпревари. Како беше чувството после паузата, после оперативниот зафат, повторно да застанете на терен, да судите? Имавте страв, трема? Јас имав цел да се вратам на терен и пред да се вратам што е можно поскоро, затоа што стварно сакав да идам на тоа европско во Истанбул. Претходно тоа европско го имам откажано, тоа беше млади олимписки игри. Тоа го имам откажано, затоа што тоа требаше да се суди во јули месец. И секој ден, докторот ми има кажано дека ќе почнеш полека, чувствуваш замор, нешто, одма пауза прави си и секој ден јас со чекори 5000 чекори, 10.000 чекори, 15 и после тоа благо трчање, секој ден се грижав сама за себе за да можам да се вратам стварно да судам во Истанбул и првиот надпревар ми беше пријателски надпревар од Кошаркарската федерација. Имав трема, имав страв, дали ќе можам да истрчам, затоа што момците се 16 годишни, иако се 16 годишни, тие имаат многу голема кондиција. И имав страв дали ќе имам чувство на критериумот, дали ќе можам да го фатам, што треба да се пушти, дали ќе можам да издржам сето тоа, сите тие... Приказна за страста во ритмот на кошарката, но и лична борба за живот. Дали 2025 ќе ја паметите како нов почеток?
на животот. Дефинитивно и после таа борба за животот ме прави уште посилна. Ја мислам дека сега треба тек да идам кон другите цели. По што ќе паметите 2025? По личната победа. А што за вас ќе биде предизвик во 2026 година? И предизвик па меѓународните надпревари. Сега имам земено за најдобар женски судија, најдобар судија од олимписки, мислам од МОК. Сега би сакала да дојдам до тоа ниво за мажки и женски судија, да не биде жени и мажи. Ема, тука е крајот на нашиот разговор во ова издание на Тренинг. Ви благодарам што гостувавте. Ви благодарам и на вас. Она што мораме да научиме е да се радуваме на туѓиот успех. Тоа е, мислам, една човечка карактеристика што спојува, не разделува. Идејата дека жените мораат да одржуваат нацијата, дека единственото место на жените како машини за раѓање, или едноставно дека вредноста која што некоја жена може да има во ова општество е само доколку се реализира и ако сака да се реализира како мајка. Сега е моментот, овие година, 2, 3, ако не се сменат, значи тотално работиве, дека нема да живееме веќе во иста држава. Имаме една голема задача сега пред нас стои, значи тоа што сме го поставиле како основи во серијата, да го продолжиме во долгометражен анимиран филм. Значи посериозно, со еден посериозен и потежок технички пристап. Музиката не сакам да ја делам на класична, романтична или поп музика и така натаму. Јас се делам музиката токму на убава, на квалитетна и на неквалитетна. Мислам дека сите ние имаме едно чувство, дека има многу неправда. И секојдневно се соочуваме со многу неправда и треба многу убаво да се запрашаме зашто е тоа така и зашто се толерира таа неправда до таа мера. И како ние се соочуваме со таа неправда и како реагираме на таа неправда. Така да мислам дека тоа е разговор што секој треба прво сам со себе да го има, а потоа да видиме и заедно кој е нашиот однос према неправдата. Како ви наликува оваа бунтовност, особено кај младите? Па мислам, мене секогаш ми се допаѓа бунтовноста. Мислам дека младината секогаш треба да биде бунтовна. Мислам дека тоа е еден од аспектите на младоста. Да се биде бунтовен и најчесто младите знаат да не разбудат и да ги разбудат по старите малку повеќе да согледаат некои работи, така да апсолутно ги поддржам. Мене ми е страв дека сега сме доведени на ситуација на апатија. Бидејќи луѓето се многу разочарани генерално од тоа што нема некои, да кажеме, по конкретни придвижувања. Така да апатијата е многу опасна, мислам, и дека мораме некако да се соочиме со таа апатија, односно да излеземе од таа апатија и да имаме по-проактивен пристап. Посебно кај младите луѓе, мислам дека тоа води до една апатија каде што веќе дури и надежта се чини како луксус. Чувството за неправда што го зборувавме и чувството дека еден човек не е ценет во својата околина, мислам дека се многу по-големи фактори од финансиските примања, иако и тоа игра улога, сигурно. Меѓутоа, мислам дека ако не можеме ние да се цениме едни со други, ако не можеме да го цениме она што е квалитетно, дека тоа е, да кажам, главната мотивација за многу млади луѓе да излезат од државата. Дали кај нас превладува себичноста, егоцентризмот? Па не би сакал да кажам дека да, меѓутоа сигурно е фактор и мислам дека
Она што мораме да научиме е да се радуваме на тугиот успех. Тоа е, мислам, една човечка карактеристика што спојува, не разделува и мислам дека треба да го смениме пристапот, бидејќи навистина сме мал број на луѓе. Така. Дај ми ја топката! Не, јас сум наред. Ајде да не се караме. Се тоа ми изморува. Ако не престанете, ќе ви ја претворам топката во жапче. Ти не мешај се. Не викај, не е таа крива што ти мамиш. Светот на Биби израсна за многу кратко време, израсна во еден од најпрепознатливите македонски брендови. Нема дете во Македонија кој што не е гледало барем една епизода од Биби, а секако и повеќе. Мислам, дури и родителите, вака кога разговараме, викаат сите песнички ги научивме да читаме со Биби и Боби, така што мислам дека имаме една голема задача сега пред нас стои, значи тоа што сме го поставиле како основи во серијата, да го продолжиме во долгометражен анимиран филм. Значи посериозно, со еден посериозен и потежок технички пристап, значи една долгометражна приказна, значи така ќе биде и целната група на филмот ќе биде за малку повозрастни деца отколку самата серија. Односно, нашата целна група е целото семејство, значи да можат и родителите да гледаат со децата и да се забавуваат. Гоце Цветановски, режисер од музички спотови, комерцијални реклами до кратки филмови, ТВ серии, долга е листата со вашите успешни проекти. Што значи да се работи со една светска звезда од рангот на Ед Ширан? Да, тоа беше многу интересен проект. Во тој момент бевме со целата моја екипа од Јон Вардар против галаксијата, работевме со 351 студио од Кавадарци, значи тие се неверојатна компанија која што не ја знаат многу во Македонија, која што работи со најголемите светски музички звезди. Значи не знам, многу имаат илјадници спотови направено и тоа лирикс видео се вика, значи како музички видеа каде што оди текстот од песната, специализирани се за тој тип на дела. И додека бевме таму се случи, значи да добијат ангажман, мислам како студио, да добијат ангажман за спот на Ед Ширан. Тоа беше многу интересно, бидејќи моравме сите што требаше да работиме на спотот, требаше секој од нас посебно да подпише NDA, тоа е тип на договор на тајност, дека не смееш ништо да кажеш додека не добиеш дозвола, кој што беше на $1 милион. Значи гарантирав со $1 милион дека нема ништо да спомнам за спотот и беше многу тешко 2-3 месеци да работиш на некој таков голем проект, а да не смееш на никој буквално ни дома да им кажеш дека на што работиш. Што правите? Правиме нешто, си работиме. И ја знаевме песната, нели, пред да излезе и пред да стане светски хит. Тоа беше, не знам, пред неколку години беше Bad Habits. Кога излезе, веднаш стана хит, а нас веќе ни беше здосадена, бидејќи секој ден ја слушавме и работевме на неја. Но да, чувството е многу, како да кажам, добиваш некоја потврда за квалитет. Значи, сикаш што можеме ние од овдека да работиме за Ед Ширан. Моето студирање на филмска режија и сценарио во Франција, во Париз, секако дека ми влијаеше во мојот развој како автор, значи мислам таму додека бев за прв пат се запознав и за прв пат видов филмови од европска продукција, од азиска продукција, значи до кои што имавме, мислам, многу малку тешко се доаѓаше до таков тип на филмови на времето. Интернет се уште не беше толку развиен јас кога почнав да студирам и мислам дека беше полезно од теоретска гледна точка. Значи, јас научив за филмот некои работи кои што може би поинаку, мислам, не би дошол до тоа теоретски зошто тоа е интересно и зошто е тоа така, посебно за историјата на филмот. Од друга страна, мислам, најголемото училиште за филм секогаш е правењето на филмови. Значи, јас се уште студирам филм, значи секој мој нареден проект се обидувам
да надминам тоа што сум направил претходно, значи да научам од своите грешки, да научам од туѓите грешки или да научам тоа многу режисери го викаат, треба да научиш да крадеш од најдобрите. Значи со гледање на филмови да се инспирираш, јас би рекол за поубаво звучи да се инспирираш отколку да крадеш, но еве Тарантино го има тоа кажано, а тој исто така нема филмска школа. Така што мислам дека за добар режисер не е неопходно да имаш филмска школа, но е полезно и добро да се има. Добро ден за Игор Дурловски. Добро ве најдов, благодарам на поканата. 25 години уметничка кариера. Кој е патот на успехот на двоецот и брачен пар Ана и Игор? Па најверојатно заедништвото, посветеноста, талентот секако нема да го избегнам и најверојатно некоја виша сила која што секогаш не водела на вистинскиот пат. Секогаш кога сме имале некакви дилеми или раскрсница на патот на каде треба да се оди, од денешна перспектива гледам дека секогаш сме го избирале вистинскиот пат. Значи интуицијата добро не водела. По 15 години поминати во странство, живот надвор од Македонија, се вративте пред неколку години во Македонија, се вгнездивте. Тука, што е она што сакате да му го дадете на светот, како печат, како професионалци, но и приватно? Па секој уметник секогаш се труди да го даде најдоброто од себе. Најверојатно чувството дека треба нешто да дадете не е толку силно колку што емоцијата, односно експресијата дека тоа што го работите, сте се посветили и го работите најдобро што можете. Во нашата професија е многу едноставно тоа да се види, затоа што е јавна, затоа што сте на отворена сцена и дали денеска ќе имате добар или лош ден, ќе го види целата публика која што е таму. Така да секој уметник кој што застанал да се занимава со јавната функција, има сериозна одговорност и за таа одговорност зависи дали ќе ги добие аплаузите или публиката на крај нема да биде толку задоволна. Дурловски, кога ќе застанете на сцената, што ви е најважно? Секој уметник делува различно. Кај мене најважно е да бидам пред секој мој настап гледам да бидам еден час комплетно сконцентриран на материјата која што ја работам таа вечер. Мора да го поминам, да ја поминам целата партитура и секако тоа следува распеување, односно загревање на гласот пред секој настап. Бевте еден од обвинетите за случајот во упадот во собранието. Важевте за тврдокорниот. Како денеска гледате на состојбите во државата и сметате ли дека се движиме во вистинска насока? Во кој смисол? Ме ги спојувате двете воедно или да ги одговорам како две подпрашања? Од оваа временска дистанца, како гледате на случувањето за крвавиот четврток? Па крвавиот четврток, јас во еден мој статус го имав кажано тоа дека може би малку поетично кажано, ама навистина сметам дека крвавиот четврток искрвари Македонија. Се друго беше драма, одлично сценарио каде што политичарите успеа одредена група на луѓе да ги стават на место на кое што не заслужуваат да бидат, за да при тоа уценуваат пратеници и се обидат успешно се обидат да процедурата промена на име завршат така како што ја заврши. Гледам тажно, во секој случај гледам тажно на тој настап.
Вера е една универзална жена, за која само што го добив сценариото и јас се најдов себе си во неа. А не само јас. Јас верувам дека многу жени ќе се најдат во таа улога. Бидејќи не обкружува истото општество, истите проблеми, кај да сме. Една силна жена, веројатно и тука е целата прикажана колку една жена е јака и силна и моќна да може со општеството кои се наметнуваат милиони проблеми, кои се уште траат. Било каде да е тоа, навистина филмот се сними во Косово, но ние во Балканот не сме различни воопшто нигде и никаде, тоа постојат и кај нас, сигурно во Македонија. Но тие проблеми и паѓаат врз глава на Вера, која на свој начин, знаете како велат, дајте и на жената немир, таа ќе ја створи во мир. Дајте и на жената немир кој болест или било што да биде, таа ќе го преобрати во моќ. Таа е Вера. Вера со таа незината мирна, спокојна душа успева да разоткрие се и да го прикаже најлошото во општеството, криминалното подземје, да открие и во блиското семејство што се случува, а не знае, и сето тоа на свој начин да може да го разоткрие и да го доведе до публиката како нешто немило што не обкружува нас. Каде се противречностите со тоа време и ова денеска што ни се случува? И актуелниот миг? Па ја мислам дека нема некоја противречност. Трае, долго трае. Мислам дека ни треба уште доста време за тие работи да можат некако да се оддалечат од нашето секојдневие. Читам секојдневно немили настани, можеби не лично сум ги пробала, но сето тоа што се случува околу мене јас го прифаќам лично, бидејќи тука живеам, тука растат моите деца, па моите внуци. Не мислам дека имаме некој голем напредок во ова. Било, можеби не толку, но сега има земено замав. Пред неколку години констатирате во на послание, оставете ги драмите на театарските штици. Так. Дали денес може да бидеме толку индиферентни, рамнодушни кон сето она што ни се случува од голем број на трагедии, несреќи, своевидно разочарување кај обичниот човек? Па да, актуелни се војни низ светот, актуелни се немили настани во нашето општество. Па тоа ми е мене една не поука, но една испорака кон народот, да ние се бориме и не сме индиферентни. Ние говориме, но не знам колку има слух за тоа и колку допира до тие кои треба да допрат. Во ова издание на Тренинг соговорничка е Сара Миленковска, магистар по родова еднаквост, магистрирала во Велика Британија, феминистка, модел, политиколог. Миленковска, треба да се раѓа. Дали ако не сте се уште мајка, не сте всушност патриот? За жал, мислам дека поголем патриотски чин од тоа да се остане во Македонија во моментов не постои. И тоа да се остане критичен и да едноставно продолжи да се бори некој во оваа безсмисленост која се обидуваат да ни ја креираат политичарите, за мене можеби најголемиот патриотски чин. Така да јас се чувствувам како многу голем патриот, особено бидејќи имаме можност да се спротивставиме на вакви небулози и вакви националистички пропаганди кои што секогаш предизборно пробуваат да креираат некаква идеја дека всушност ќе зборуваме за вистински политики, меѓутоа тие вистински политики не ги гледаме освен популизмот кој што Мицковски многу добро го знае влада. Како вие ја доживавте првичната порака и оној блицкриг од председателот на владата кога вели
потребно е многу детно семејство. Наталитетот драматично опаѓа, треба да се раѓаат деца и тука да останат потом. Иако не е ништо ново, тој во мај исто така им се обрати на младите луѓе на неговата партија дека она кое што треба да го прават жените во нашето општество е да раѓаат. Меѓутоа, иако не е ништо ново, сепак е многу јасен и сериозен приказ за тоа колку одново и одново некои реторики ќе се повторуваат. Дали тие реторики биле многу по-актуелни во 40-тите години на минатиот век или одново и одново ќе се повторуваат со цел да се создаде идејата дека жените мораат да одржуваат нацијата, дека единственото место на жените како машини за раѓање или едноставно дека вредноста која што некоја жена може да има во ова општество е само доколку се реализира и ако сака да се реализира како мајка. Така да од тој аспект повторно покажува всушност особено 2 недели од кога имавме сериозен фемицид, особено вчера кога излегува вести дека поранешен партнер насилувал својата поранешна девојка, секојдневните статистики за родово базирано насилство оставаме да се занемарат, но ќе се фокусираме на улогата на жената само како мајка. Така да особено е загрижувачки тоа што вика дека се само 2 причини главни во ова, иселувањето на младите и наталитетот, како да заборава дека сите го дишаме истиот воздух, ја живееме небезбедноста на сообраќајот и се останато. Така да многу сериозно и многу јасно знае што прави со овој наратив, кој што одново и одново го повторува во различни аспекти, а особено е значајно каде всушност тој го каже ова на подпишувањето на програмата на UNFPA, програма која што доколку би ја прочитал, ќе види дека многу сосема спротивни работи пропагира, односно наметнува дека треба да се создава за да имаме пораст на наталитетот, за да имаме соодветни репродуктивни политики и за да имаме едноставно подостоинствен живот од кој што веќе знаеме дека одамна не го живееме. Ќе спасиме ли Македонија од исчезнување правејќи деца во услови кога во држава голем дел од семејствата крпат крај со крај месечно за да преживеат на некој начин, да се обезбедат елементарни пристојни услови за живот. Да, особено со тоа што кога ќе земаме предвид дека 22% од граѓаните живеат во сиромаштија, значи особено најпогодени се семејствата со 3 или повеќе деца и самохраните родители, особено кога гледаме дека сиромаштијата најмногу ги таргетира децата. Апсурдно е да очекуваме дека сакаме повеќе деца во повеќе сиромаштија. Додека не се направат системски промени кои што пред се достоинствено, но потоа и на еден социјален начин, преку социјална правда ќе може да видиме соодветна реалност за овие деца да бидат донесени во овој свет, тогаш ние може да зборуваме за начин на кој што може да се спаси проблемот со наталитетот. Што има да не се разбира? Е нормално. Хендикепирана. Ретардиран, нема да може да се грижи за себе. Немој да ме родниш, Бранко. Немој да ме родниш. Господ не сакал така. Не смееме ли да... Она што не смееме, Бранко, е да му го уништиме животот на другото дете. Душата ги си трогалта. Почетоците мислам дека ми беа доста плодни и креативни и шаренолики. Кога ќе кажам шаренолики, мислам на тоа дека работев во повеќе театри. Не се вработив брзо, јас се вработив сега пред 3 години ми се чини. И тоа што долго време работев во различни театри со различни ансамбли, исто така ме оформи да бидам денес тоа што сум, да ги гледам малце поразлично работите и да сакам да работам нови работи, нови форми. You have big balls. Добре за Висар Вишка. Добро ве најдов. Што значи Холивуд е Холивуд? Зошто Висар Вишка повеќе е надвор отколку дома замрзнат сте во МН-та? Замрзнат и во МН-та, и во филмската индустрија, и секаде на црна листа. Последниве години, да кажам, скрос. Значи, имаше единствено еден режисер се осуди да ме зема за еден филм. Утре
Се ќе биде во ред. Утре се ќе биде во ред. Утре се ќе биде во ред. Колку денеска Висар Вишка е приватно и професионално исполнет? Што ве плаши? Приватно сум многу исполнет со моите одлични деца. Уживам во секој момент и воопшто не ми е криво, например, да, некојаш ми е криво што креативно не се изразувам, не работам, што се вика креативна работа. Тоа е убиствено за еден уметник, креативец. Но се тешам и уживам со тоа што сум дел секој ден со моите деца, кои што тогаш си најважен кога се многу мали, после кога ќе пораснат не им требаше, што се вика. И наоѓам начини, ја пак работам, пак конкурирам и надвор, и внатре, и значи со креативна работа, пак се бавам, што се вика, но не сум дел од институционалните проекти во Македонија. Повеќе чекам за надвор. Ме плаши тоа дека се повеќе и повеќе се убедувам дека нема да биде оваа држава. Ме плаши дека сега е моментот, овие година, 2, 3, ако не се сменат, значи тотално работиве, дека нема да живееме веќе во иста држава. Ако поминеме, ако се помрнат работиве, мене ми дава, што се вика, се надевам на новите генерации, на тие што се Gen Z или таквите генерации, кои што не се толку отруени од овие глупави или некои мислења кои што се останати или стравови од времето на УДБА, или ние уште не сме расчистиле со УДБА која што владее со Македонија. Ако не расчистиме ние со инсталациите на УДБА што ја водат државата и кои што ги кочат сите процеси и кои што ги кочат сите слободоумни луѓе, мислам дека нема да ја биде државата, тоа ме плаши. Како успеавте да го обезбедите сиот оној архив, целата архива на К15? Имаше ли достапност до сите материјали? Постои еден човек, што се вика Пајо, сакам да го поздравам во овој момент. Пајо порано работеше во К15, сега работи во 1 на 1. Пајо, верувале или не, целата архива ја знае наизуст. Само што интересното е за Пајо што целата архива на К15, он ја дигитализираше, ако не се лажам, не се лажам, он ја дигитализираше, апсолутно ја знае напамет со тоа што он ја има крстено така како што он ги доживува скечовите. Дали Бубо, Бранко и Васко знаеа со што се занимаваш во тој момент, со што се поседуваш од архивата на К15? Воопшто не беа во тек што се снима. До половина филм ги снимав одвоено и ги интервјуирав на повеќе наврати. На средината на филмот некаде ги спојувам и тоа беше многу интересно. Васе ми вика, добро, баце сега што треба ја да правам? Ништо му викам, кога ќе ти се јавам, излези пред зграда. Исто беше и за Бранко. Бранко дури не беше стрплив да остане, да не пречека пред зграда, па малку подолу од зградата кај што живее го собравме, а не беше поразлично и за Буба. Добро, вика, сега што ќе правам? Викам, опуштено. Излези, само и ќе се договориме. Вака, фундаменталната инфраструктура на филмот е несомнено документарна, значи таа ги интегрира ретроспективно се оно што значи, нели, К15 и како шоу и како продукција, има еден дел за телевизијата, па и за нешто за нивните оние спорадични бизниси со кои што се обидоа. Но има еден дел од филмот кој што несомнено е догма, значи неортодоксен пристап, во смисла не знаат што се снима и не знае ни што ги очекува кога ги собравме едноставно со комбето.
позадието е една многу интересна сцена. Позади седиштето сме клекнати ја и Жога, директорот на фотографија. Никола Грнчаров, првата камера на филмот е од Карши и држи два плана, еден Карши друг, и ги носиме нели во мната да ги соочиме со она што денеска е останато само од К15 продукцијата. Знаете, со овој филм сакав и една друга, да ги соочам со еден друг момент. Нашите тројца протагонисти од филмот со Бубо, Васко и Бранко, К15 никогаш не било цигли, К15 никогаш не било објекти. К15 се Бубо, Васко и Бранко, и се додека они тројца се живи и здрави и волни да продолжат да го работат, К15 постои. Па бил кај татко ми на работа у Немачка, му кажал да го чекате денеска тука. А што работи татко ти? Зубар бе у Немачка, зубар. Зубар. Слушај, колку личите со брат ти да си имаш векот. Како ме разликуваат дома, бе? Па, он понекогаш не носи фластер, пошто ја тренираме бокс, ја не тренираме бокс. Пријатно. Зошто К15 стана трн во око за политичките елити? Затоа што го соочуваше народот со вистината. Па не би можел да речам ги соголивме. Политичарите генерално мислам дека сами се соголуваат со сите нивни, нели, одлуки, дела и слично. К15 беше само огледало кој што одразот на тие нешта му ги представуваше на народот на сатиричен и малку да кажам поизџвакан начин. И тоа беше делот што мислам дека дефинитивно не им се допаѓаше. Има ли простор за смеа денес? Да. За хумор? Да. За и сатира? за сатира, да, дефинитивно. Извајано тело, мускулно формирана става, затена струк, остар поглед со енергија со која се контролира силата. Роден е пред 47 години во Неготинско. Тоше Зафиров, шампионот во бодибилдинг, со безброј освоени медали и награди. Дипломирал психолог, кој се вклопи во светската фитнес индустрија, бизнисмен. Зафиров е првиот македонец кој потпишал со брендот Мистер Олимпија, како прв бренд амбасадор во Европа. Може ли ваква операција да се изведе без логистика од безбедносните структури? Не, мора да се има, бидејќи сепак збориме за премиер кој што бил и кој што напушта држава. Ние знаеме дека обичен човек не може да напушти држава без логистичка подршка, не па премиер, така да сигурно тоа е добро испланирано сето тоа. Но не би ги знаел деталите, не сакам да навлегувам во тоа. Вие верувате дека е возможно екс-премиер на држава да биде спакуван во багажник и пренесен преку граница? Не, во багажник сигурно не би бил спакуван. Мислам, познавајќи го премиерот, не би си дозволил да биде спакуван во некаков гепек, па да биде така возен. Бидејќи тоа е под неговото достоинство. Кога бев обезбедување кај Груевски, добивав по 1000 честитки. Сега едва и 50 и башка ми наплаќаат по кафани, тогаш не смееја. Не, тоа за дека ја добивав повеќе од 1000, добивав повеќе од 10.000, не 1000, и тоа е реалноста е таква, за жал, а потоа тоа може би паднат на некои 50, 100, но барем знам дека тие се реални пријатели кои што ми останале. Ја и денес имам дома отворено, имам тефтер кој што го чувам од тоа време, луѓе кои што имале побарување од мене било какви, да може да му се помогне да се заврши. Така да секоја позиција си носи такви работи, а тоа за кафаните беше извадено малку од контекст во некој од порталите беше допишано што е. Палчо и соучесниците осудени на доживотен затвор за ликвидацијата на малолетната Вања и велешанецот Жежовски. Дали ваков грозоморен чин може да се реализира без логистика од полициски па и безбедносни структури? И како е возможно да се случи вакво грабнување, а ниту една камера да не го детектира овој чин? Не, ова е навистина еден психопатски чин и не сакам и не верувам дека некој од безбедносните структури би им помогнал на вакви психопати за да киднапират и да убијат малолетно девојче. Така да овие не се за доживотно, овие се за многу построго од тоа, само што немаме закони за такво нешто и навистина е жално што им се случува ова во нашата држава. Можеме ли колку да си го сочуваме менталното здравје во една
ваква помалку нездрава средина? Јас повторно би го цитирал мојот драг учител професор Чепреганов, со кој зборуваме на убав француски јазик. Тој велеше ретир а ла натир, враќање кон природата. Еден мој колега, професор Новотни, еден мој побратим со кој сега се слушам, тој е оперски пеач кој имаше разни стресови, доаѓаат кај нас таму во селото, каде што градиме санаториум од камен. И велеше Дудучки, јас не сум се чувствувал подобро во последните 15-16 години, тие се соседи таму некаде испод Црниче. Рекол, дали видовте дека на вашите деца им не достига природа? И на вас ви не достига природа. И место да останеме од ручек таму некаде до вечер, ние заглавиме тока 12 сати со убава песна, со убаво музицирање и се чувствуваме добро. Враќање кон изворните вредности, семејни, социјални, културолошки, тоа е спас на човештвото. Оти не само ние на Балканот, не само во оваа земја. Целиот свет тоне во некоја глупава декаденција, во некој извитоперен, первертиран систем на вредности кој ќе треба многу години, ама и многу вложен труд да дојдеме на едно нормално равниште каде што ќе се знае кој е татко, кој е мајка, кој е пол со XY хромозоми, кој е пол со XX хромозоми. Сето тоа што е извитоперено доведува до крајна деструкција на целото општество. Може би ова ќе звучи како утопија што го зборувам, меѓутоа јас не гледам како лекар пресе, не гледам некое друго решение во социјална и во психолошка смисла за човештвото воопшто, па и за нас како земја, која сме, за жал, најнесречна, најмизерна и по економскиот статус, и по функционирањето на институциите на системот, почнувајќи од кривосудниот систем, од нарушениот образовен систем, од нарушениот здравствен систем, од социјална заштита, etc. Мирковски, во изминативе 2-2,5 години издадовте 2 албума. Кој слуша денес класична музика и што е за вас убава музика? Да, многу убаво прашање, заради тоа што јас музиката не сакам да ја делам на класична, романтична или поп музика и така натаму. Јас се делам музиката токму на убава, на квалитетна и на неквалитетна. Мојот прв албум е со таа, да речам, ајде, класична програма, каде што имам отсвирено 4 скирца Шопен и сонатата од Арам Хачатурјан. Меѓутоа, вториот албум, во насока на оно што го зборувавме претходно околу нашата музика, вториот албум го издадов со транскрипции за пијано на наши популарни композиции од периодот на 60-тите години па се до раните 2000-ти. Тука се на тој албум застапени, да речам, не сите нормално, бидејќи не може да ги сместам сите, меѓутоа повеќето наши безвременски автори. Тука се маестро Кире Костов, Александар Джамбазов, Славе Димитров и така натаму, Владко Стефановски, еден од најголемите наши гитаристи воопшто. Така што сите автори во тој албум ја дадоа поддршката за тоа целото. Јас сум многу среќен што го издадов тој албум. Двата албуми се во издание на Баги Комуникации со кои што работам подолго време. И можам да кажам дека и првиот и вториот албум во денешно време, брзо во кое што живееме, гледам дека добро котираат помеѓу публиката. Многу често добивам коментари и за првиот и за вториот албум дека на некој им се допаднал со некакви одредени критики и така натаму, што ми кажува дека луѓето слушаат се уште музика. На крајот ви посакувам среќни, новогодишни и божјични празници. Секое добро, пред се среќа, здравје и доволно пари.